По две години пауза поради ковид пандемијата, во петокот на Бадник над 120 дечиња и млади учествуваа на Бадниковата поворка во рамки на чествувањето на големиот христијански празник Христовото раѓање Божик. Дечињата, пеејќи ја песната Вечниот Бог и носејќи ја пештерата што го символизира Христовото раѓање, со ѕвезди во рацете, низ кочанските улици го најавија Христовото рожденство. Поворката тргна од православниот црковен храм Свети Великомаченик Ѓорги и продолжи по улиците низ централното градско подрачје. На младите бадникарчиња им се придружија и голем број верници и граѓани кои што ги поздравија и заедно се упатија кон општинската зграда, каде што таму ги пречека градоначалникот Љупчо Папазов. Негувате една традиција која е воспоставена од неодамна, да очекуваме дека ова ќе трае подолго и вашите наследници и вашите другарчиња ќе ја продолжат следните години. Ви благодарам уште еднаш за убавиот настан, ви посакувам среќни празници, нека е за многу години. За сите учесници во поворката, локалната самоуправа на општина Кочани обезбеди коледарски подароци. Оваа манифестација Бадникови поворки во Кочани се одржува по трет пат, со надеж дека и до година ќе продолжи оваа традиција.